Викендов ВМРО-ДПМНЕ ќе ги профилира кадрите за новата влада, чиј мандатар е Христијан Мицкоски. Нивните имиња треба да бидат потврдени на седниците на Извршниот и Централниот комитет во недела навечер. Кои се имињата на идните министри кои треба да ја спроведат владината програма, и тоа не само на главниот политички актер ВМРО-ДПМНЕ, туку и на коалиционите партнери ВЛЕН и ЗНАМ? Лидерот на Демократското движење Изет Меджити ќе биде прв вицепремиер и воедно министер за екологија, додека лидерот на Алијансата за Албанците и сѐ уште актуелен градоначалник на Гостивар, Арбен Таравари, ќе биде министер за здравство. Другите двајца лидери од коалицијата ВЛЕН, Африм Гаши, прв човек на Алтернатива, веќе е претседател на Собранието, а БЕСА ќе има двајца министри. Фатмир Лимани, познат и како роднина на лидерот на ДУИ, Али Ахмети, кој ќе биде прв човек на реформираното Министерство за социјална политика, демографија и млади, и Бесар Дурмиши, кој ќе биде министер за економија и труд. Нивниот сопартиец Седат Сулејмани ќе биде заменик министер за култура и туризам. Понатаму, министер без ресор, задолжен за добро владеење и транспарентност, ќе биде Арбен Фетаи, кој е роден и живее во Брисел. Иден министер и вицепремиер за евроинтеграции треба да биде кадар на Алтернатива, а за оваа позиција се споменува екс-министерот за информатичко општество и администрација Адмирим Алити. Со исклучок на Министерствата за правда и реорганизираното Министерство за администрација, кои ги добива ЗНАМ на Максим Димитриевски, сите други ресори одат во рацете на ВМРО-ДПМНЕ. Сепак, според неофицијални информации, министерот за внатрешни работи сигурно пак ќе биде министерот во техничката влада Панче Тошковски. Без дилеми, идна министерка за финансии ќе биде Гордана Димитриевска Кочоска, која воедно е и потпретседателка на ВМРО-ДПМНЕ. Тимчо Муцунски ќе биде министер за надворешни работи. Поранешниот министер за транспорт и врски Владо Мисајловски ќе биде министер за одбрана. Александар Николовски ќе биде министер за транспорт и воедно вицепремиер. Во останатите ресори ќе се најдат Весна Јаневска, која ќе биде министер за образование, Цветан Трипуновски за земјоделство, Стефан Андоновски за дигитализација, Сања Божиновска за енергетика, Зоран Љутков за култура и Борко Ристески за спорт.